Со цел да се промени светот и што повеќе жени да се охрабрат и да се вклучат во некоја STEM професија, како дел од Youth Spark иницијативата на Microsoft низ светот, се организираше DigiGirls програмата, а во Македонија зеде посебен замав кога минатата година во Скопје и Тетово стотици млади девојчиња имаа можноста да се запознаат со начините како да ги остварат своите соништа. Целта на DigiGirls програмата е да ги поттикне и мотивира младите девојчиња за кодирање, програмирање и иновација во креирање и смислување на нови IT идеи, затоа што нивното учество во овие полиња за работа е помало отколку што треба. Оваа година караванот кој ќе помогне на младите да се инспирираат започна во Скопје во просториите на Финки, а од Microsoft Македонија вела дека е време да се промени светот и што повеќе жени да се охрабрат и да се вклучат во некоја STEM професија. DigiGirls е програма на Microsoft, настан кој што е дел од филантропија и е со една многу благородна и благодарна мисија. Целта е да ги вклучиме девојчињата од основните и средните училишта, да одберат и малку да ги насочиме и мотивираме кон IT светот, да им покажеме дека оние општествени норми дека жената не е за во IT или дека IT е само машки свет и дека е само кодирање и само програмирање и дека е тоа досадно, малку сакаме да ги срушиме бариерите, да им покажеме дека е тоа свет и на жени, дека има многу жени и иноватори, жени кои што се дел од STEM дисциплините, жени кои што се дел и од IT светот и да ги мотивираме да одберат или STEM како наука, како образование, можеби како една професија. Светот во кој што работам, во кој што сум дел повеќе од 15 години е и интересен, и е забавен, и иновативен, и е нов. Од друга страна, ако не сте дел од IT светот, веќе денеска заостанувате. DigiGirls мислам дека сме сите. Со едно ракување на мобилен телефон или не знам, дури веќе и во кола, секаде е технологијата, не можете да останете имуни и не треба да останете имуни. Деканот на Финки, доктор Иван Чорбев, рече дека голем е процентот на женски кои се запишуваат на овој факултет, додека пак на магистерските студии женските се во поголем број. Тој исто така рече дека не треба да има предрасуди дека инженерството е машка професија, затоа што во денешно време многу раководни функции ги водат жени. Финк има голем процент на застапеност на девојчиња во уписите. Се приближуваме над 40%, а за куриозитет, при дипломирањето, односот е скоро сосема избалансиран. Така што факт е дека девојчињата побрзо дипломираат од машките. И дотолку повеќе на магистерски студии, тури имаме и поголем процент на девојчиња наспроти машки. Многу внимаваме да се потенцира дека целиот концепт на инженерство во денешно време не треба да има предрасуди дека инженерството е професија на мажите, напротив, има многу примери на технолошки компании, особено од делот на информатиката, кои што имаат сериозен процент на застапеност на жени инженери и уште повеќе кои се водени од жени инженери на највисоките раководни менеджерски позиции или на највисоките истражувачки и развојни позиции. DigiGirls им овозможи на девојчињата да се запознават со технологијата и бизнисот, давајќи им совети за тоа како нивните желби и кариери може да бидат изворот на нивната среќа.